Мрата, веќе месец и пол одбива да ги објави бомбите кои што ги обелоденува опозицијата во врска со корупните скандали и изборни манипулации на власта. Образложението на главниот одговорен уредник е дека овие снимени разговори се дел од кривична постапка и обвинителството сугерирало, дало препорака тие да не се објавуваат се додека не заврши постапката. Што мислите за ова образложение, дали е издржано? Тотално неиздржано и смешно. Јавниот сервис... Дали обвинителството има надлежност да му забрани на јавниот сервис да објавува материјал? Има две работи. Ако јавниот обвинител кажал нешто, тоа не е... МТВ нема никаква оврска да го слуша што кажува јавниот обвинител, затоа што таму има новинари. А новинарите треба да се водат од вистината. Во нашиот етички кодекс пишува дека новинарите ги почитуваат законите во државата, но освен ако тоа е во спротивно со јавниот интерес. Значи, ние над законот има јавен интерес и новинарите треба да бидат над законот кога ќе бидат убедени дека тоа е во јавен интерес. Нема никакво оправдување уредувачкиот тим на МТВ да не ги објавува бомбите. Тие, тоа е пар екселанс прашање од јавен интерес. Ако тие тоа не го објавуваат, тогаш што ќе објавуваат? Што мислат дека со тоа јавноста нема да биде информирана? Тие имаат оврска тоа да го објавуваат. Не треба, тие не дават отчет пред јавниот обвинител, тие дават отчет пред собрание и пред граѓаните, тие што ги плаќаат. И нека не се грижат, ние како ЗНМ имавме став за тоа, објаснивме што значи тоа. Тоа е обид да се прикрие вистината. Обвинителот се злоупотребува позицијата да врши притисок врз новинарите и ние ги повикавме новинарите да не го послушат, пошто тоа не е издржано. Нема ни еден член во ниетен закон кој што му дава право на обвинителот да им кажува на новинарите што да објават, што да не објават. Значи, новинарите имаат обврска, не право, обврска им да информираат за прашања кои што се од јавен интерес. Разговорите кои што ги објавува опозицијата поврзано со злоупотреби на власта се првокласни прашања од јавен интерес. И МТВ мора да ги објави. Објаснувањето е неиздржано и тотално смешно.